Добро е во што еве се збори конечно за покачување на минимална плата, меѓутоа еве во со почит кон денешниот протест кој што го организира КСС, морам да кажам дека тука треба и почитување на колективните договори. И тука треба вистинско вклучување на сите засегнати страни, а не да ми злаваат премиерите и вице-премиерите и да кажуваат дека они имаат репрезентативни синдикати со кои што треба да преговараат и да се договараат. Истите тие репрезентативни синдикати на кои што се повикува нашата влада, денеска не го поддржуваат протестот. Од едната страна сме сите, од другата страна се влада и сојуз на синдикати на Македонија, така да можете да ја видите ситуацијата со работничките права, со заштитата, со синдикалното организирање, делување и слично. Ние кога критикуваме, пак ќе речем, ние даваме соодветни мерки, кога кажавме дека минималната плата не треба да се покачи на ваков еден начин, не бевме слушнати, а кога рековме дека може да се покачи многу од ово со одредени програми, проекти, примери кои што ги имаме во соседството и кои што гледаме дека супер функционираат, ние не бевме слушнати, ние не сме социјални партнери, така да останува да видиме од оваа страна на отпорот како изминатите години.